Добар ден. Јас сум Илија Николовски и денеска повторно ќе бидам ваш доматин во ова ново продолжение од Фактор Здравје. Задоволството повторно да се дружиме ќе биде пред се наше, но и ваше се надевам. И ако е тоа така, докажете ни го со вашите телефонски јавувања во однос на темата и гостинката, чие што представување и детали следуваат по првата рубрика, која што е насловена «Истражувањата докажа». А денеска во рубриката «Истражувањата докажаа» ќе зборуваме за новиот проект кој што го почна Американскиот национален институт за здравство, кој што проект дефинира дешифрирање и попишување на сите генетски аномалии кои што влијат на појава на разни облици на малигни заболувања. Тригодишниот проект, вреден 100 милиони долари, во иднина може да резултира со појава на нови терапии против рак и ефикасни диагностички методи. Истражувачите ќе земаат примероци од ДНК од канцерогени клетки од тумори при биопсија или хирушки интервенции. Според Светската здравствена организација, прекумерното пушење цигари и пиењето алкохол се уште се најчеста причина за појава на малигно заболување. За да се превенира некое малигно заболување, најдобро е да се прават редовни или рутински прегледи, особено кај оние кои што имаат семена, т.е. генетска предиспозиција. А кога зборуваме за новата тема и новите аспекти денеска во Фактор Здравје, ќе бидеме најмногу концентрирани на органот на вид, односно очите. Ќе зборуваме за тромбоза на око, заболување кое што не познава граници, односно во однос на возрастната категорија, буквално ги погодува се почесто, за жал, младите луѓе, но и оние повозрастните. Зашто конкретно станува збор, како се кои се симптомите за да се открие, односно диагностицира ова заболување и конечно како може да се излекува, денеска одговор ќе ви понуди доктор Билјана Костовска, која што е хирург-офталмолог и која што доаѓа во името на Систина офталмологија. Добар ден и добро дојдовте во Фактор Здравје. Како сте? Одамна не сме се виделе. Добар ден, Илија. Навистина ми е драго што повторно се дружиме. Јас сум еве прв пат во вашето прекрасно студио. Како ви се допаѓа амбиентот? Па навистина многу приятно, секогаш е удобно. Откриени сме целосно, да, се гледа сега. Да, да. Благодарам во името на гледачите што сте со нас, а аспектите во однос на Систина офталмологија можете да ги дознаете секојдневно на нивната страница на глобалната мрежа sistinaoftalmologia.mk, каде што исто така можете да закажете термин, да се советувате и најдобро да побарате одговор во однос на вашите офталмолошки проблеми. По блокот реклами го почнуваме разговорот со доктор Билјана Костовска. Prošla je još jedna godina u kojoj smo bili lepi, vitki, zdravi i uspešni, zahvaljujući preparatima G132 i liposukcijskoj ishrani. Bili smo zdravi, vredno smo vežbali, kosili travu, cepali drva. Linija dovedena za savršenstva uz pomoć liposukcijske ishrane motiviše na pozitivne promene. Zato pijte G132 kad vam Suzana kaže. I smršajte uz pomoć liposukcijske ishrane. Još jednom hvala International Healthu koji vam poručuje da je zdrava porodica srećna porodica. Srećna nova godina! Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праше пријател. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Е, другари, ево стигува G-Kids. Препарат содржи 7 активних природних састојака кои удружени штите имуни систем. Ćao, геймери, ево за вас сам донео еден специјални G-Kids. Може?
ne sadrži šećer, rastvara se u vodi, kurkuma mu daje narandžastu boju, a prirodnim putem se je došlo do arome breskve. Nije šala, nije vic, stigao je Gekić! Доктор Билјана Костовска, специјалист хирург офталмолог, денеска ќе зборуваме на тема тромбоза на око. И користам прилика да ве поканам уште од почеток на 609-1924 и 609-1925 да се јавите и активно денеска да дадете придонес во ова ново продолжение од Фактор здравје. Кажав јас дека денеска ќе зборуваме за тромбоза на ретиналната вена, дали вените во однос на артериите, кога зборуваме за крвотокот на окото, се почести како патологија во однос на вашето искуство? Точно така, Илија. Венските тромбози се многу, многу почести за разлика од артериски, да кажеме, некаде 80-120%. Што значат вените? Јас би му објаснила прво на нашите гледа. Најопијаните, што би рекол во песните, иако не се... Иако се, да кажеме, помалце значени од артериите, артериите се тие што ги носат храндивите материи, тие носат шеќер, тие носат кислород. Сега да кажам, дека се извинува што ви прекинам, вените, иако немаат црвена боја, асоциираат на љубов. Артериите ја носат енергијата, вените ја целата враќаат. Енергија, да, меѓутоа и тоа што е... Полесно се пее вена отколку артерија. Точно така, да. И секогаш се радуваме кога артериите се многу проодни и здрави. Меѓутоа, доколку не функционираат и вените, секако дека ти имаме проблем. Вените се тие што ги исфрлат отпадните материи од еден орган, во нашиот случај од окото. Доколку настане некој стоп во предалот на вената, што значи стоп на сите тие материи кои што ги донеле артериите и самиот орган, односно клетките ги преработеле. Како што кажавме, венските тромбози се многу почести од артериските и на среќа, што е така, верувате, затоа што стоп на артерија би значило комплетно прекин на видот, односно комплетно функционирање на органот за вид, што значи дека ќе се намали видната функција во голем процент. Доколку се работи за главната артерија, тогаш пациентот воопшто нема да гледа или па некоја само светлина. На среќа, тромбозите на вени се многу помалку опасни, да кажеме, помалку страшни, помалку ургентни, меѓутоа... Но сте пак сериозно заболување. Сериозно заболување. Јас извинувам, имаме гледач на линија. Веднаш, повелете, добар ден, кој се јавува? Добар ден. Ве слушаме, господине, повелете. Пред се, сакам да ја поздравам докторката. Благодариме. Благодарам. Докторката со златни раце, кој ми го врати видот и ме врати во живот. Едно големо благодарност за доктор Костова. Добро. Ако сакате да се представите и... Драго ми е, тоа е... Алексовски Борислав. Борислав. Пациент на докторка Билјана. Благодарам. И благодарен за цел живот. Благодарам за споделувањето на... Пожелувам пуно успех, во којто не се сомневам во ниједен момент. Сигурно. Многу голем поздрав, Борислав, и до вас и до вашата фамилија. Благодарам за ова прво јавување. Кога кажавте дека многу почести се тромбозите на вените, на ретиналната вена, што е она што како причина ја провоцира, зошто се јавува токму ова тромбоза и како што најавив, јас сигурно ќе се согласите, буквално загрижува што кај помлади луѓе се почесто се јавува оваа патологија. На вистина сме изненадени, меѓутоа не би требало. Во денешниот секојдневен живот стресен и многу активен, особено кај младата популација, многу се чести и многу се забележани. Верувате, дури на 25-та година може да се забележи кај младите, многу почесто да кажам кај женските особи, меѓутоа постои и кај машката популација овакви тромбози на вена на окото. Кои се причините? Најчесто се стекнати или вродени. Вродените, што значи? Тоа значи дефект, односно одсуство на одредени фактори во коагулацијата или нивна мутација. Зашто? Самата тромбоза настанува поради дефект во на каскада на фактори кои што ќе предизвикаат да таа крв е течна, едноставно проодни, имаме крвни садови и не дозволуваат тие тромбоцити, оние клетки кои што течат низ крвните садови, како во една чешма која ќе пуштите таа вода да истекува правилно, да не се случуваат создавање на згрчувања
Значи има отсутство на одредени фактори кои што ќе предизвикаат такво згрутчување или непроводност, стоп на тој крвен сад. Едноставно, ако ја пуштиме чишмата, таа нема да тече. Сигурно. Уште едно јавување ќе вклучиме. Добар ден и до вас. Дали вториот гледач, втората линија е зафатена, односно имаме гледач? Ало, дали сте на линија? Не, ќе продолжиме понатаму, повелете, јавувајте се. Во однос на, да, младите кажавте, причините. И ги кажавте, да, причините. Ме интересира патогенезата или појавноста, симптоматологијата, дали преку ноќ се јавува или има известен период кој што треба да помине за да се почувствуваат симптоми и конечно кои се тие? Исто така морам да кажам дека покрај примарни вродените причини може да бидат и некои стекнати, како што се воспаленијата, значи независно на кој дел од организмот, потоа одредена травма, например, може да имало фрактура на нога, а да се случи тромбоза на било кој дел од телото. Значи, тромбозите се јавуваат на секој дел од телото каде што има крвни садови. Покрај фрактурите, значи големи интервенции, големи операции, многу често ги спомнавте карциномите. Значи, ние имаме пациенти кои што како прв симптом се јавува тромбоза на око, а потоа се открива некој тип на карцином во друг дел од телото. Да, нема значи примерно да биде карцином на око? Никако, значи може да биде карцином на стомак, во стомачна абдомен, меѓутоа може да предизвика тромбоза на око. Уште едно јавување, јас се извинувам, ќе ги објасните симптомите подоцна. Добар ден. Добар ден. Повелете и вие, господине, сте добро дојдени. Јавам од Кочин. Добро. Голема благодарност на докторката на мојата топа ви извршил операција. Добро. 100% успешна операција. Многу поздрав. Благодарам и за вашето јавување. Голем поздрав, да, еве сега ќе поврзам. Едно од симптомите на овие тромбози може да биде крварење во стаклесто тело, кое што се забележува кај пациентот со нагло губење на видот и нагло гледање на едноставно темница на тој дел од окото. Пациентот тоа може да го чувствува по долг период, и кога ќе се јави на доктор со сите тие испитувања кои што ние ќе ги направиме на нашата клиника, верувате, кај нас се работат сите можни потребни диагностички методи за да ја утврдиме причината, пациентот потоа се оперира како кај пациентот што е тоа крварење во стаклесто тело со еден тип на операција кој што се нарекува витректомија, и кога ќе се исчисти едноставно таа крв, пациентот прогледува и има чисти медиуми и може да функционира најнормално како претходно секако. Уште едно јавување ќе вклучиме. Повелете, добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, дали имате вие нешто да прашате? Имам да прашам, јас сум од Дојра. Како? Ало? Да, повелете. Кое е вашето прашање? Пред една недела имав проблеми со окото. Добро. Едно ветер, така нешто ми мавна прасина, почна да ми се собре крпо. Јас не разбирам што. Дали уште еднаш може да повторите? Слабо ве слушаме. Добро, сум во планицата, имав проблеми со окото. Имав крв. Имате крв? Воспалене некое. Добро. Меѓутоа, другиот ден, старом сенчу, ден без недела, левото око седа в магла. Чисто магла. Добро. Значи, еден ден крв во окото, следниот ден нешто како магла. Сека повторно се работи за некое крварење во задниот дел на окото. Причината може да биде, ако особено се работи на едното око, тромбоза. Тој ќе ве прашам дали на едното или двете ги фаќа. Па тромбозата на венска тромбоза најчесто се јавува на едно око, ретко се јавува обострано. Доколку се работи за поинтензивна венска тромбоза и кај млади, најчесто причина се системски заболувања. Тоа може да биде од воспалителен карактер, како што се вируси, бактерии, или пак во поново време најновите испитувања докажуваат дури и автоимуни заболувања.
особено кај, ќе потенцирам кај младите пациенти. Значи, како секундарна компликација или како секундарна болест на примарно заболување може да се јави оваа тромбоза на окото? Па да кажеме, да, причината е, да, причината е автоимуно заболување, меѓутоа по многу често или и како прв симптом се јавува тромбоза на око. Тоа треба да кажам во двете насоки, односно и како примарно и како секундарно заболување. Ако се работи еве за млада жена, некоја од 30 до 40 години која што добила тромбоза и доколку не се причинители некои вродени дефицити, најчесто се работи за некоја автоимуно заболување како што е на пример лупусот. Ќе зборуваме подоцна повеќе, повелете, добар ден и до вас. Добар ден. Ве слушаме и вас, господине, повелете. Живко од Берово, Ручиново. Добро. Живко Пирански. Поздрав до докторката, исправише операција на окото. Добро. И сум многу задоволен, сакам да ја поздравам, тоа е као Света Богородичка на народот. Добро, имате ли прашање или само поздравот беше у нас? Исто, сакам да ја поздравам, многу сум задоволен и така. Благодарам за вашето јавување и уште едно вклучуваме во овој блок. Повелете, добар ден. Алло. Добар ден и до вас, господине. Добар ден. Ве слушаме, имате ли прашање? Имаме едно прашање. Да, поставете го. Вака, ми се случи повреда на левото око, пошто десното има перде, не е дебело, со години, доста години имам. И вака, исключиме се случи со левото око, доста, значи. И има повреда, бев на очни лекар и на клиника прво горе, после бев на очни лекар редовно и сега ми се појавува вака како сијалечка бела мишета од време на време од страната, од левата страна на окото. Добро. И тоа не се губи, мислам. Што е, дали има нешто начин да се тоа... Да. Го свати докторката вашето прашање и се извинам уште едно јавување и ќе одговорите на двете. Добар ден, повелете и до вас поздрав. Ало, добар ден. Ало, добро. Ве слушаме, повелете. Ме слушате во програма? Да, по програма сте, во фактор здравје. Поздрав здравие. До вас и вашата гостинка. Сакам да прашам, како да дојдеме во контакт со докторката? Добро. Сакам на преглед и каде ординира, затоа што покасно се клучи во емисија. Иначе имам проблем, некој крварење во окото, кога се шири зеницата. Моментално ставам само капчики могло. Добро. И не знам што се случува понатак. Добро. Како може да се дојде до дали се работи за тоа крварење или што не можам да кажам што е, затоа сакам да дојдам да контактирам и да дојдам на преглед. Ќе добиете одговори за вашето прашање. Благодарам за јавувањата, а по вториот блок реклами ќе продолжиме со емисијата и денешната тема насловена тромбоза на око. За подобра 2017-та одберете поламесечна предплата цела година и Huawei P8 Lite по празнична цена само со VIP Postpaid. Повеќе за вас VIP. Е, hey, другари, ево стигло е G-Kids. Препарат содржи 7 активних природних састојака кои удружени штите имуни систем. Чао геймери, ево за вас сам донео еден специјални G-Kids. Може? Не садржи шećер, раствара се у води, куркума му даје наранџасту боју, а природним путем се дошло до ароме бреске. Није шала, није вид, стигао је Гекиц! Дозволете стручен тим да ве доведе до посакуваната перфекција. Дермапен, PRP вампирски третман, ласерски третмани, липолиза, ботокс, филери на сите регии со најнови методи. За перфектно убав изглед и здрава кожа. Дерматолошко-естетска ординација Дерма Плюс. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо дијагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Thank you.
Stalo sa vám niečo? Nemaže. To pravé mazanie je konopné mazanie. Противболкивост глобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштење и загревање. Побарајте ги во вашата аптека. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Чукни во дерво. Чукни три пати. Заедно да сме јас и ти. Тоа е тоа. Uživaj so vištinsko kafe. Bravo Classic. Toa je toa. Празнична промоција во Веро. Банани 39 денари, портокали 27 денари, моркови 19 денари и корнишони 39 денари. Шунка Глобус 59 денари и томе майонез 99 денари. Свинско месо 20% намалување. Баклава 99 денари. Тулумби 79 денари. Новогодишно пакетче 99 денари. Шоколади Милка и Канди за само 99 денари. Чипс со гратис пиво 59 денари. Пелистерка 5+7 пакет 99 денари. Вино Скобин сет 1+7 289 денари. Веро, се на едно место. Прошла је још једна година у којој смо били лепи, витки, здрави и успешни, захвалјујући препаратима G132 и липосукцијској исхрани. Били смо здрави, вредно смо вежбали, косили траву, цепали дрво. Линија доведена за савршенство. Уз помоћ липосукцијске исхране, мотивише на позитивне промене. Зато пијте G132 кад вам Сузана каже. И смршајте уз помоћ липосукцијске исхране. Još jednom hvala International Healthu koji vam poručuje da je zdrava porodica srećna porodica. Srećna nova godina! За сите оние кои што прашаат, доктор Билјана Костовска, хирург-офталмолог, можете да најдете и да закажете термин во Систина офталмологија и да ја посетите нивната страница sistinaoftalmologia.mk на глобалната мрежа за сите информации и новини кои што се однесуваат за оваа болница. Денеска со неа зборуваме на тема тромбоза на око, а пред моето следно прашање и контактот со вас кој што го очекуваме да одговориме на господинот што се јави пред рекламите. Да, многу бавно прашање. Пациентот имал травма, тоа значи дека треба да се прегледа и задниот дел од окото, каде што може да има раскинување на ретина и има потреба да се направи превентивна ласер коагулација на оној дел каде што има раскин. Најчесто светкањето се доказ за некое постоење на оштетување на тој дел, задниот дел од ретината. И прецизното јавување само кратко, дали лицата кои што имаат тромбоза на око имаат проблем за гледање на блиску или на далеку, или ги опфаќа двата сегменти? Кога постои крварење, тоа е заматување воопшто на оптичкиот медиум, пациентот не гледа ниту на далеку, ниту на блиску. И тоа е еден од нели параметрите или доказите дека треба да се побара. Веднаш треба да побара помош затоа што на тој начин ќе се утврди за што се работи, со ехографија, со испитување се докажува точно на кој дел од окото постои проблем и кој начин на третман би се преземал. Покрај ехографијата ние имаме оптичка кохерентна томографија на каде што може да се види точката на јасен вид макулата, нервот, состојбата на нервот. Значи точно да се одреди во кој дел од ретината постои проблем или стоп, кој што исто така може да се докаже со уште едно снимање на крвните садови, доколку има потреба се направат лабораториски анализи. Значи се што е во склоп на одреден, зависно од пациентот, се прават како испитување и потоа се докажува, се одредува третманот. За третманот ќе зборуваме подоцна, да го слушнеме само и следното јавување. Добар ден. Ало. Добар ден, господјо. Ало, добар ден. Ве слушаме ваша и вас. Ваша стална гледачка од Битола. Да, со вртоглавиците. Дали може да се праша нешто друго за едно мало дете? Се работи од година дена. Супер, повелете. Има конјуктивит. И тој му се повторува често покрај терапијата што му е дадоа и биограм што му се направи, се јавија две бактерии.
И тие не се поништуваат со ова терапија што му ја дадоја, не знаеме што да му хлаваме. Му дадоа хлоран феникол и едни капки, цилоксан капки. Добро. Одни се му помага и пак му се повторува често. Добро. Дали ова доволно? Па доволно е, да. Много ви благодарам и много ме поздравувам. Ви благодарам, Господи, и ви посакувам секое добро. Останете со нас. Да, и уште едно јавување, ајде пред да го слушнеме одговорот. Ало, добар ден. Ало. Ало, ве слушаме, Господи, повелете. Добар ден. Добар ден, во програма сте. Зборувајте, ако не слушате. Да, само намалете го вашиот тон на телевизорот, за да зборувате во слушалка. Добар ден, ве слушаме. И ова, добар ден, и ја, добар ден. Вие сте, не знам, Господјо, како е вашето име, но... Зборувајте од Косови. Да, повелете. Јас ќе ве поканам уште еднаш да се јавите ако има некој технички проблем, повелете за детенцето што праша господјата. Конјуктивитите ке децата се многу чести, не треба да се вознемируваат, ниту родителите, ниту бабите, не треба постојано да се лекуваат со антибиотици, затоа што тие бактерии во принцип се тие присутни во очните капаци и доколку нема црвенило и воспаление, не треба да се третираат. А во однос на третманот, кога зборуваме за тромбоза на око, кажавте, витректомија е една од постапките која што го решава проблемот. Дали секогаш кога индицира на ваква патологија или болест, се оди на таков третман или зависи во која фаза е болеста? На среќа во системот на офталмологија, верувате, ги имаме сите светски можности за третман на овие заболувања. Порано, верувате, пред 6 години овие лекови не постоја, како тоа се тип на цитостатици кои што предизвикуваат прекин на растот на крвните садови, кои што воопшто се и причина кај овие тромбози на вени да предизвикаат очен притисок и компликации како што се крварењата и потоа да се има потреба да се работи таа хирушка интервенција. Овие лекови се достапни во секое време, ги имаме сите три врсти на такви лекови, како што се Елеа, Вастин, Луцентис и така натаму. Тоа се лекови кои што се ставаат интравитреално, директно во самото око, во очниот бубус и кои делуваат во рок од 30 дена, па дури и месец и пол. Тоа се некои светски стандарди, каде што пациентите, во зависност од типот на тромбозата, добиваат 3 до 6 дози на овакви лекови, кои што ќе овозможат пациентот понатаму да нема проблеми и да има добар вид, значи да нема крварење и сите тие промени на очното дно. Покрај тоа, пациентот ќе биде регулиран и со системска терапија, со исто така постојат и понови лекови кои што не требало да се контролираат лабораториски, не треба да се даваат по шема, а им доколку има потреба се прави, рековме, и витректомија, односно сранување хирушки на тоа крварење во стаклесто тело. За тоа ќе оставиме простор малку подоцна, уште две јавувања вклучуваме во овој блок. Добар ден. Добар ден. Повелете, и вас одлично ве слушаме. Дали може да поставам прашање по однос на херпесот зостер на окото? Добро, повелете. Јас имав херпес зостер на окото и тоа пред 7-8 месеци примав терапија, лекарства, меѓутоа од време на време пак ми се јавува црвенило. Добро. Што треба понатака да преземам? Дали ова доволно за одговор? Да, ќе се обидам. Извинувам повторно да го слушнеме и второто јавување во овој блок. Повелете. Ало, добар ден. Дали сте се уште на линија? Ало, господине, ве слушаме. Повелете. Од Македонски брод, Борко. Од Македонски брод, повелете. До докторката и целиот тим. И јас имам тромбоза на окото и задоволен сум го од... Да не речам 80%, а што се не видео да го вратив, не може да 10%, 90%. Добро. И така, нема што друго. Само благодарност на докторката и това. Благодарам. Многу ми е драго што се јавите од Македонски брод, што сте со нас и ни давате поддршка. Повелете да одговорите за херпес зостер, беше прашањето. Го поздравам гледачот од Македонски брод. Тоа е доказ дека на вистина третманот има голем успех. Херпес зостер е нешто што го носиме со нас од деца,
со добивањето на веречила. Мора да кажам дека тоа е едно заболување кое што не може комплетно гледачката да го излечи и дека повремено при секој намален имунитет, пад на имунитетот, ќе се појави повторно, секој стрес исто така ќе го предизвика. Секако со правилен третман, со виростатици, во облик на таблетарна терапија и во облик локално, значи масти, и понекогаш се даваат и одредени други кортико капки, ќе го супримираат и ќе го намалат тој процес. Значи, тоа е една инфламација која што не може комплетно да се изгуби, по во одреден момент повторно ќе се јави, меѓутоа може да биде под... силен имун систем, односно да е на високо ниво. Треба. Да се вратиме на витректомијата, како постапка и како решение, кога се применува во однос на решавањето на тромбозата на око? Тромбозата на око може да се манифестира како крварење на ретината или крварење на ретината и во стаклесто тело. Доколку крварењето е во стаклесто тело, значи ќе се обидам кратко да кажам поради... Уште две јавувајќи имаме, така, само да ви напоменам. Доколку се јави во стаклесто тело, тоа крварење најчесто е тотален хемофталмус, го кажуваме како едно комплетно заматување на стаклесто тело, кое што не може да се устрани, као еден коагулум, една мудрица, која што треба да се испере таа од крв, за да може да се, да може да гледа пациентот. Зашто сите светлосни зраци се спојуваат во една точка која што се нарекува точка на јасенвид или макула, доколку тука имате прекин во тоа пратење на светло, пациентот нема да гледа. Витректомијата се работи, тоа е еднодневна хирушка интервенција кај нас со многу слаба потенцирана анестезија, пациентот е свесен, разговара со нас. Значи амбулански де факто ја да, сат, час и половина до максимум и пациентот веднаш после самата интервенција се оди, ние ги имаме најновите апарати на нашата клиника, сега добивме уште понов апарат со кој што работиме без сутури, значи без конци, и пациентот е многу безбеден, како што хирургиот се чувствува со многу подобар апарат безбеден, така и пациентот е безбеден со таа техника. И трајно техника. Се решава тромбозата во така. Тој случај. Да. Уште две јавувања да вклучиме. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, господјо. Повелете и вие, добро дојдовте во емисијата. Благодарам. Ало, ме слушате? Да, ве слушаме, го чекаме вашето прашање. Вака, се јавувам од Битола. Во име на сестра ми која живе во Белград и има тромбоза на окото, а на едното веќе го изгуби видот. А десното го лекува со, мислам, Авастин капки или не знам што се капки или... Не знам точно што се, дали капки, а понекогаш на секој 15-20 дена. Добро. А сега, дали постои можност да се сретни со докторката? Сестра ми живе во Белград и се лекува на приватна клиника во Белград. Добро. Јас ќе ви давам информација како може да дојдете до доктор Костовски. И последното прашање за денес, чинам дека е, повелете, добар ден. Добар ден. Ве слушаме и вас, господине, повелете. Ја поздравам и сијатно поздрав на доктор. Благодарам. Едно прашање. Татко ми имат 85 години. Матичниот лекар му рече, не може да се прави операција од перде, стар си и така. Која е крајна граница? Дали може да се напред ласерски или било како? Благодарам. Одлично прашање, дали има горна или крајна граница? Па, нема ни за тромбозите, веќе кажа, може да се јават и од бебе и до многу голема возраст, а за катаракта само ќе му одговорам на гледачот. Мојот најстар пациент е 94 години, живее во Тетово. Колку се... 94 години. Се чувствува прекрасно, значи дојде пред една година кај мене на операција за второ око. Ќе напоменам, дојде во костим и кравата, пациентот сакаше само со мене да разговара, беше прекрасен, никогаш не би сакала да зборам дека се тоа стари, тоа се возрастни пациенти кои што треба секогаш да ги оперираме од катаракта за да може да гледаат. Самата интервенција е бескрвна, трае некој 7 до 10 минути и зашто не би се оперирал пациентот за да гледа. Или кога има можности, зашто годините да бидат пречка воопшто годините за нешто да се направи. Годините воопшто не се пречка за ваков тип на операција. И крајното, моје последно прашање за денеска во однос на тромбозата на око, ако не соодветно и ненавремено се
детектира, што како компликација дополнително дали може друга офтомолошка патологија или болест да се појави или некоја друга системска болест? Да, рековме дека многу често системските болести се причинители и треба да ги бараме независно од возраста во која се јавуваат. Етиологијата на тромбозата е многу важна да се докаже. Ако се јави, како што гледачката праша, на едното око, ако не го третираме системски, ќе се јави и на другото око понатаму или на друг орган. Пациентите секогаш треба детално да се испитаат зашто се работи и да се третираат зависно, рековме, од причината. Сигурно. Ви благодарам за ова гостување, за дружењето денеска, за споделувањето на новините во однос на темата. Ви посакувам сретни и успешна нова 2017 година и праќаме многу поздрави до вашите колеги во Систина офталмологија. Јас ви посакувам сретна нова 2017 година на целиот ваш тим и многу успех следната година. Благодарам. Ке се дружиме сигурно повторно. Секое добро ви посакувам. Доктор Билјана Костовска, специјалист хирург офталмолог, беше денешна гостинка во Фактор здравје и во однос на подигањето на нивото на имуниот систем, она што ние можеме да ви го препорачаваме е Gesto 32+ Natural, најмоќниот антиоксидант кој што ќе ви овозможи на природен начин и единствен покрај вашата медикаментозна терапија да го пиете и во превентивни цели за да имате константно високо ниво на имун систем како гаранца одлично здравје. Со оваа информација ве поздравувам до утре со последната емисија која што ќе следува во оваа тековна 2016 година. До утре, секое добро.